Почитувана градоначалничке, почитуван председател на Совет, колеги советници, медиуми и гости. Во понеделникот од ова иста говорница побарав една обшта информација за моменталната состојба за загадувањето на воздухот во Битола и од вас, кои што сте на власт моментално, ми ја одбивте. Нема да влегвам предходно што се случвало предходните години. Би сакал да ви кажам дека во моментот надвор е 155 микрограми PM10 честички. Имаме дечиња што се на училиште, што играт во парко, имаме спортисти што трчат. Ние денес овде ќе седиме и ќе расправаме за буџето, а најбитното нешто што ни е во градот, здравјето на битолчани, гледам нешто не е никој заинтересиран во моментот, сигурно и опозицијата моментална нема за тоа да предложи, ќе бара некој друг предлог. Ние како поинаку во нашата предизборна кампања имавме еден така наречен закон за рек, кој што малце го разглобивме. И јас еве од вас, како битолчани, ќе ве замолам прво, дали може еднаш заеднички, не знам дали имате предходно гласано сите едногласно за нешто во Советот. Дали во предходните години, еве кажете ми, се случило за нешто да изгласат? Точката на дневен ред која што сакам да ве замолам денес, едногласно да ја гласаме, е нешто да направиме за Битола без да прашаме во Скопје. Предмет на точката е иницијатива за ставање на дневен ред на предлог за донесување на заклучок. Врз основа на член 29 од статусот на Општина Битола во врска со член 31 од деловодникот за работа на Советот, ја поднесуваме оваа иницијатива за донесување на следниот заклучок, предлог заклучок. Со отпочнување на постапка на територијата на Општина Битола за организирано собирање на 10.000 подписи, потребни за поднесување на предлог закон за заштита и намалување на влијанието врз човековата средина од енергетскиот комбинат АД Елем Скопје, подружница Новаци до Собранието на Република Македонија. Член 1. Со овој заклучок, Општина Битола се обврзува да формира работна група составена од представници од Комисијата за животна средина од Општина Битола, Комисијата за урбанизам на Општина Битола, Советот за јавно здравје на Општина Битола, Центар за јавно здравје на Република Македонија, Министерство за животна средина и просторно планирање и надворешни експерти од оваа област. Цел на работната група ќе биде да ја подготви и спроведе целокупната постапка за донесување на предлог законот за заштита и намалување на влијанието врз човековата и животната средина од енергетскиот комбинат АД Елен подружница Рек Новаци до Собранието на Република Македонија и да го утврди нацрт текстот на предлог законот. Член 2. Работната група од членот 1 на овој заклучок при вршење на нејзините надлежности, дадени со овој заклучок, е должна да ги земе во предвид како задолжителни следните начела. Субвенционирање на цената на потрошената електрична енергија за граѓаните на Општина Битола. Промена на филтрите на рек Битола. Јасно дефинирање на распределбата на средствата од рек Битола за Општина Битола како општина која е загрозена од загадувањето. Итна реализација на проектот за топловод од рек Битола кон Општина Битола, меѓуопштинска соработка со сите останати општини кои сметаат дека се засегнати со проблемот со аерозагадувањето. Општина Битола, член 3. Општина Битола се обврзува веднаш после формирањето на работната група од членот 1 на овој заклучок да обезбеди услови за работа на групата и да ги овозможи сите потребни ресурси кои стојат на располагање. Работната група, член 4. Работната група да се оформи најдоцна до 21.2018 година, а постапката да започне од 1.2.2018 година, со тоа што конститутивната седница да го усвои деловникот за работа. Член 5. Заклучокот стапува на сила на денот на усвојување и објавување во службен весник на Општина Битола. Воедно ги повикувам и сите заинтересирани битолчани засегнати со овој проблем. Се додека не е касно. Ја повикувам иницијативата и нашите пријатели од 24 субвенционирана струја за Битола, кои што изработија одличен нацрт предлог за тој закон да се вклучат во оваа програма и уште еднаш ќе ве повикам сите дали може едногласно некогаш нешто да направиме за битолчани. Со ова ќе докажиме дека можеме заедно да работиме за Битола. Ви благодарам.